Добар ден со господинот Братислав Димитров од Граѓанското движење за одбрана на Македонија, кое вчера беше промовирано. Разговараме околу нивниот повик за приклучување на сите граѓани македонци во и надвор од државата, да им се приклучат во нивното движење и да и колку тој повик има одзив меѓу граѓаните. Добар ден, господин Димитров. Ке разговараме околу причините, околу која е целта на вашето формирање. Денеска имаше одговор на вашиот повик од повеќе граѓани, пензионери, бранители, моторџи. Предлагам пред разговорот да ги погледнеме овие изјави. Така, изјавите ќе ги слушнеме подоцна. Вие на вчерашната пресконференција лично испративте апел до сите македонци, било каде и да се наоѓаат, со своето знаење, со своето умење и својата моќ да ви се приклучат во она што е ваша цел. Колков е одзивот на овој ваш повик? Ви благодарам што ме повикавте. Јас би сакал да е многу краток, мал вовет, математички кажано, да ја поставиме задачата. Значи, има две големи заблуди кои така наречената опозиција со години ги подхранува и ги презентира. Првата лага е дека немало патриоти, немало предавници, сите сме биле патриоти, тоа е еден социјалистички вид на демагогија во некој минато време. За жал, секогаш имало и има и ќе има предавници. И за среќа, секогаш имало, има и ќе има патриоти. Втората лага е дека власта требало постојано да се критикува. Тоа е една заблуда која доаѓа од социјализмот, тоа е една комунистичка заблуда. Тогаш беше нормално и прашање на лична култура, домашно воспитание и слобода е да критикуваш власта за тоа што имаше само една партија. Третата поента е во тоа што сите тие кои така жестоко, па и во одредени историски периоди сурово го бранале тој еднопартиски систем, сега ги гледаме како најголеми борци и поборници за слобода и демократија. Ја на тој прескажав, исто го цитирав славниот Хенри Кизинџер, нели? Да. Може да се каже слободно покрај Збигнев Бжежински, како мозок со децени на американската глобална политика. Тој во својата книга, после она несреќна авантура во Виетнам, тој децидно кажува дека народот не може да се победи. Најнов пример, убав, е примерот со Куба. Куба беше под блокади 50 години и повеќе, не знам. Значи, мојот апел беше во смисла дека, јас сум длабоко убеден во тоа, дека државата сите ја градиме. Значи, секој во својот домен. Значи, прво, сакам да кажам дека оваа влада е избрана на регуларни и легитимни избори. Ова влада може да се струши само на тој начин како што опозицијата ги изгубила изборите. Значи, на избори или на пазарот, на идеи, на програми и така натаму. Сите други активности вон тоа, значи, поготово од овој тип уцени и снимки, значи, навистина, ја не сум правник и не, но еве од еден обичен човечки аспект ќе кажам се длабоко неморални, неетички. И затоа ја го направив тој повик за да дадеме една огромна енергија во државата и надвор од државата со ние имаме прекрасни, гениални луѓе во диаспората. Јас сум имал среќа да се запознам со нив. Значи сите духовни, материјални, емоционални, интелектуални капацитети да ги ставиме во борба, ајде, тоа е малку пресилен збор, тоа личи на опозицијата, значи,
од чување на базичните, есенцијалните вредности на нашата татковина. Сите ние своето семејство го чуваме и се грижиме. Македонија е наше семејство. И не смееме така да се однесуваме, мислам, крајно деструктивно и неморално. Така. Пред да продолжиме со разговорот, да ги слушнеме изјавите кои беа дадени во знак на поддршка на вашето здружение. Да го браниме од странското влијание, негативното странско влијание, бидејќи тие нема цел да те развијат, има цел некотлив, бидејќи ако води разузнавачка служба, води да те руши, не оди за да дојде на... Затоа има едно време УДБА, па КОС и така натаму за одбрана на државата. И тоа се стари методи. И тоа беа осудени и УДБА и КОС. И тоа уште имате во многу, да кажеме, издружени и така натаму, тие што останале со такви гледања, што останале дека треба, да кажеме, да ако не ни помогне или ако не ни се умеша една од тие разнушки служби, не може да успееме. Ја гарантирам дека ако сме сами, со своји мисли, со своја мудрост, не можеме да го премолчиме револтот кога дознаваме дека некој соработувал со странски служби против интересот на својот народ и својата држава. Тоа е срам за секој македонец. Луѓе гинеле за оваа држава, да бидеме своји на своето, а не некој да соработува со странски служби и ја продава својата држава и својот народ. Сакаме да ја изразиме ние како мотоклуб, како една неполитичка, непартиска организација, меѓутоа една патриотска организација, чувствуваме потреба да искажеме нашата загриженост од можноста одредени странски служби преку своите влијанија и одредени црни сценарија да направат некаква штета на нашата држава. Господин Димитров, покрај вас во Граѓанското здружение се и 20-ти на други интелектуалци. Кои беа причините, мотивите за да настапите вака заедно? Веќе од предходното излагање ви кажав што е главната причина, мотивација за нашиот ангажман. Значи, сведоци сме на многу валкани, нефер игри, непринципијални, што се случуваат после секој избори, кога ќе победи македонска опција и она што е македонско, секогаш се станува спорно и од надвор, и од внатре. Тоа може да се види при најповршна анализа, не треба нешто посебно да се анализира. И тоа пекање по слобода на изразување, тоа е исто една, како да кажам, теза која не зема во предвид дека секој човек треба да има одговорност на искажаниот збор. Значи, не е слобода на изразување на кој што ќе му текне, да му падне на памет, да не зборам за навреди, за тој гнев, омраза, што ги има во тие медиуми. Значи, слобода на изразување е таа која подразбира свест и одговорност за јавно искажаниот збор. Значи, ја не знам зашто се борат тие луѓе. Не ми е јасно, на вистина. Која е вашата цел и какви активности ќе спроведувате во иднина? Па, секој во својот домен. Ние имаме различни професии. Значи, секој делува. Па, еден обичен разговор пред Гранапче е важен, нели? Малска дискусија. Да ви кажам, уште една друга работа што ми кажува дека проблемите излегуваат од политичкото и филозофското и не знам, и влегуваат во патолошкото. Значи, веќе ние сме во ситуација кога треба некои адекватни служби медицински да се позабават со некои луѓе во опозицијата. Затоа што, видите, и во животот, но и во обштеството, не може секој веднаш да реагира. Значи, реакцијата е поента. Значи, никој не се обидува да го разбере проблемот, темата,
значи дилемата. Сите веднаш реагираат, поготово од опозиција, значи без трунка застанување, без разбирање на темата и на проблемот. А значи ја морам да кажам, ја сум по природа оптимист, иако знам да бидам понекогаш циничен. А јас ги разбирам тие луѓе. Тие луѓе уживале огромни привилегии неколку генерации во тој систем, па и во овој, но не ги одобрувам, затоа што стратегиски, долгорочно, тоа е огромна штета за државата. Ја сега не би сакал оваа дискусија да сведам на трач ниво или на... Но, јас ќе ви кажам, еден гласноговорник, познат режисер од опозицијата, еве, ќе видам джентламен, нема да му го кажам името, јас за главна улога одиграна во онаа драма Томет без иската пумпа, која се снимаше филмски посебно слика, посебно тон, 2 месеца работев и добив тогаш ни 8000 динари во таа држава Југославија, а спачекот на тој режисер што е во први редо и на опозицијата доби 1.200.000 денари. Само ќе ви кажам ова за илустрација мала, тоа може да се провери. Да. Значи, спачекот на овој борец за човечки права и за фер односи, за принципи, чиндеше повеќе од мојата глума 2 месеци. Така. Вакви примери можам да ви кажам милиарда, но да не губиме време. Да. Ви благодарам многу на разговорот и гостувањето во вистите на Канал 5.